Добро вечер, почитувани. Петок, ден резервиран за емисијата Импромту, а денеска во неа ќе зборуваме за, еве, слободно можам да најавам, за културата во Охрид. Мој вечерашен гостин, директорот на Центарот за култура Григор Палличев, Горан Стојановски. Значи, имаме доста теми кои што би ги чепнале. Значи, планот на Центарот за култура за ова 2017 година, театарските представи, филмовите кои што ќе ги гледаме, и ред други теми. Еве, ќе започнеме поред. Најпрво, добро вечер, Стојановски, добро не дојдовте во Импромту и во О2. Добро вечер, добро ве најдов и ви благодарам за поканата. Од 2015, значи на декември месец, сте назначен за директор на Центарот за култура Григор Палличев. Предходно бевте и на театарот, нели, како, како театар. Заживеа Охридскиот театар, охридјани некако си се навраќаат, им се врати таа желба за повторно во театарот. Еве вака сега, најпрво ќе започнеме Центар како Центар за култура. Нели беше обелодената и програмата на Министерството за култура неодамна, со што ќе финансира Министерството за култура. Може нели со тоа да почнеме? Најпрво со она што ние готово со финансиите, што се знае. Прво, мислам дека сум должен на граѓаните да им објаснам каква е институционалната констелација на ова институција. Мислам дека долго време не се ни знаеш. Центарот за култура е национална установа. Во таа национална установа, со одлука на влада на Република Македонија, функционира театар. Не како посебен правен ентитет, субјект. Напротив, нели е само дел програмски во самата институција. Да. Но критериумите, начините на кои се работи во театарот се еквивалентни како на театри, национални установи, театар, како што се Битола, НТ, Драмски и така натаму, и така натаму. Постојат пет институции во држава кои се центри за култура во кои функционираат театри. Значи, со под истите критериуми. Затоа, веројатно, порано доаѓало и до одредени недоразбирања, но сега мислам дека ситуацијата е многу јасна и многу чиста. И вие спомнавте дека од 2015, крајот на 2015, јас сум раководител на таа институција. И во меѓувреме, да речем, во период од една година, внатре се направи една реформа во смисла на преорганизирање на капацитетите внатре, како човекови, така и технички. Се направи нова внатрешна систематизација, нова внатрешна организација на работа и сите оние пропратни органи кои треба да функционираат за да може таа институција да ја спроведува програмата која од почеток ја почнавте и сето тоа да биде на она вистинско ниво, поточно професионално ниво. Од односот на, што се вели, на хигиеничарот, до односот на директорот, заеднички кон она што треба да се оствари, а сето тоа треба да го конзумира. Кој? Ние, граѓаните. Програмата оваа година од Министерство за култура, значи таа е националната програма, покрај онаа програма што ние внатрешно си ја уредуваме како, да, како дополнување, ќе почнеме од театарскиот дел, како и секоја година, дали две или три представи се финансираат од Министерството за култура, годинава се две представи, со тоа што двете представи си имаат своја функција во смисла зошто не се три, зошто се две, затоа што едната е сериозен проект, кој треба да почне се работи во септември, тоа е Баал од Бертолд Брехт во режија на Андреј Цветановски. И представата која треба, очекуваме крајот на март да биде премиерно изведена, тоа е една комедија, се вика Аналфабет, која е произведба реално на Бранислав Нушич, која практично ќе треба да врзе една меѓународна соработка помеѓу Охрид и Белград. Да. Веќе се најавени неколку фестивали во Србија, така да функцијата на овие две представи ќе биде во смисла на квалитетна промоција на нашата жива театарска култура надвор од границите сега за сега, а со претходниот проект Дениција во режија на Константин Плевнеш,
очекуваме негде во почетокот на јуни да биде изведена во Париз. Тоа е затоа што го правевме во копродукција со еден театар од Париз. И таа копродукција треба да се прикажува. И таму практично е промоција на една од најубавите поезии во Македонија, според мене, на Петрема Андреевски. Тоа е, да речем така, едно генерално гледиште и начинот на кој би се промовирало на вредност што ние во моментов ја создаваме како театар. Од друга страна, другите програмски активности се како староградските средби кои се финансираат од Министерството за култура, фолклорни активности, прличевите беседи како сериозен знак за она што представува Прличево нашиот град, како и во Македонија, така и дури во светски рамки, и Балканскиот фестивал за народни песни и игри. Тоа е националната програма која е одобрена од Министерството за култура. Покрај оваа програма која е зацртана од Министерството за култура, ние правиме исто така дополнителни активности, како од областта на театарот, фолклорната дејност, хорската дејност и така натаму, и така натаму. Практично, секој еден човек, здружение или било каква форма на дејствување во нашето општество, како правен субјект или лично, се отвараат портите за да можат луѓето да си го сработат оно што сака да го сработат. Така, значи ова е од програмата националната, веќе кажавме, да. И на дополнете со она што вие како да. Центар за култура си го работите. Да. Е сега, представите, кога веќе ги споменавме. Mm-hmm. Има коментари од секој тип, од типот треба да има повеќе или треба да има помалку или точно. Доволно се. Точно. Според вас, имате ли доволно екипа, значи не знам колку се вкупно вработени актери во... Да. Во театарот, значи дали има доволно екипа за да има, да, да речам, еве неделно и да имаме премиери почесто? Тоа е една добра, како да кажам, добра реакција на просперитет. Значи, прво се вработија 6 актери, па уште 4, так. Сега се во моментов 10. Актерите во овие 4-5 години практично го направија она што треба да го направат. Во смисла се зголеми бројноста на представи на репертуар, но тука треба и сериозно да се внимава. Така, истите актери, ако веќе работат по-по-по, можат дури и да прегорат. Да, потребите за зголемување на актерската екипа се апсолутно необходни, што би резултирало со поголем број на представи и со, така, зголемен нормално репертуар. Но тоа не зависи само од желбата, туку зависи така од многу фактори, многу чинители кои треба да се земат во разумен контекст. А тоа е дека одредена иницијатива долгорочна да се формира театар беше препознаена и така од фаза во фаза тоа се случува. Како и оно што веројатно најмногу ќе не радува сите нас во Охрид од областта на театарската култура пред се, дека еден ден за некоја година ќе имаме нова театарска зграда, така која ќе биде правена по сите европски и светски стандарди, каде што ќе може така да се вработуваат повеќе луѓе, да се обучуваат, и така да тогаш сето тоа практично би било едно кронисување на една подолгорочна идеја и оттаму практично ќе треба да се практикува нешто што се вика дигнитет во општеството, промовирање, нешто што ќе биде коректор во општеството, посебно кога е во прашање така духовната смисла. Еден механизам, една силна феноменологија на, да речам, убедување дека има и нешто друго, освен технолошката наука која денеска се промовира преку мобилните телефони, нели? Нешто што не треба да се запостави, нешто што е навистина сериозно вредно, вистинските човекови вредности, она што едно општество го држи стабилно. Да, овој дел од сето ова што го набрав е само еден сегмент, но кога ќе отидете во било која метропола, каде и да поидете, и во така поголеми градови, колку и да звучи чудно, прашуваат, а каде ви е театарот? Зошто, секој пат е прашањето, зошто луѓето се поврзуваат со сето тоа?
ние имаме сериозна задача, значи да создаваме продукти, театарски продукти, кои нема да бидат, може и грубо ќе се изразам, шарлатански, напротив, треба да имаат свој квалитет и дигнитет. Сето тоа зависи од квалитетот на организирање, од квалитетот на едукација, од технички персонал, па се до актери, од различни аспекти. И сето тоа, значи, сето тоа надоградување, чекор по чекор, така е практично за да може публиката да гледа нешто што и се допаѓа, нешто во кое ќе може да ти верува, нешто во кое знае дека нема да биде измамена. Заради што го велам ова? Го велам заради тоа што театарот е место каде што се шират емоции, вистински емоции. Затоа направив компарација со овие електронски медиуми, нели посебно интернетот, каде што редко можете да видите нешто што е во живо. Јас многу често велам, излегов на кафе, со кого излезе на кафе? Со телефоном. Така. Тоа е реалност, да, да, да. Реалноста, да. Таа и за жал, и затоа мислам дека една сериозна вештина, тоа е комуникација. Во вистинска смисла на збор, како што јас и ти сега во момента зборуваме очи во очи или за одредени проблематики, кај многу луѓе нема. Нели, затоа што мислам дека смислата на животот е пред се во можност да комуницираш, во можност да споделиш, али не да споделиш со маска. Туку да споделиш од срце, она како што е вистина, нели? Затоа што ние стално имаме еден куп предрасуди да не бидиме заради нешто осудени, веројатно тоа од нашиот натрешен полицаец во главата, дека ќе бидеме осудени. Сето тоа мора да се очисти, сета таа маскираност мора да се осуди. Знаете символот на театарот светски, дека се две маски, една насмејана, една тажна, сето тоа може да се сваќа многу, многу лесно. Нема врска. Тоа треба да се симне. Разбирате, маската треба да се симне, мојата укоченост во главата треба да се симне. Така да, сета таа внатрешна циркулација на мисли и на емоции мора да се канализира квалитетно, низ местото што се вика театар, а театарот го чинат луѓе, а инструментот луѓе, не се инструмент, живи души се, нели, се актерите. Така да, актерот е тој кој е каналот кој пренесува така одредени човекови особини. Не фалшливост. Фалшливост е често видлива во наше општество. Но она што е заборавено, тоа е вистинската промоција на театарот. Вистинските човекови вредности. Вистинската емоционалност. Вистинското другарување. Ако сум тажен, брате, сум тажен и сега што има да те лажам дека не сум тажен, можам да бидам тажен, ама дека не, не, среќен сум. А внатре, лошо се осеќаш. Е, сега, тој феномен што го постигнува театарот во однос на таа внатрешна човекова состојба и можноста да се канализира е прашање на креативност. Значи, колку можам јас да бидам креативен? Внатре. Значи, да речам, да, овде сум виновен за ова не сум виновен. Ова може вака да се направи, ова може онака да се направи. И така натаму, и така натаму, да не навлегувам веќе во внатрешните процеси, главното моје мнение е дека театарот ја заслужува функцијата во своето општество како едно од највисоките културни точки. Не. Театарот постоел, нели, многу одамна, знаеме, патувачки театри сме имале, значи луѓето од секогаш го сакале театарот. И сите знаеме како треба или сите знаеме доколку имаме многу пари или идеални услови како да се направи представа. Точно. Најавивте изградба на нов театар, тогаш ќе ги имаме. Значи за среќа владата не го заборави Охридниот министерството за култура, значи најавата ќе се реализира веќе. Ново моментов како се работи. Знаеме кои се условите во Центарот за култура Григор Паличев. Охридени го сакаат театарот, тоа не можеме да го порекнеме покрај студеното. Да речам, амбиент, студениот амбиент, каде што се гледа, и со две палта ќе седам, ама ако сакам представи, ќе ја гледам негде. Но за вас, вашите услови, какви се во моментов, се снаоѓате. Значи, и со кадарот, рековме дека дел се одмара, дел се на сцена, за другата представа ќе биде обратно. Но што е со, ете, останатите, да речам, реквизити кои што ги имате, се штедили на тоа, како се снаоѓате, за да се пренесе пред приказната на самата представа, или не мора јавници евра да се фрлат за да се направи не знам што. Не, не, не. Театарот е финансиран по сите законски и
потребни процеси. Значи, театарот си е финансиран како секој еден театар во Македонија по проект. Се аплицира во јуни, се добива информација дали крајот на декември или во јануари и знаеме со кој буџет разполагаме програмски. Ви се одобрува секогаш тоа што барате или се Па не, па апсолутно не секогаш, ние така ќе бараме неколку представи повеќе, така она што комисијата ќе мисли дека е подобро, ја од национален интерес ќе каже дека е тоа, тоа и тоа е тоа. И од кога ќе се добија тие средства, нормално дека ние сите сакаме да имаме повеќе, но она што Министерството за култура посебно последниве две години го доделува е еквивалент на сите театри во Македонија. Значи не смееме да кажеме дека ете нема доволно средства за тоа. Има. Така. Нема дилема. Од тие средства, како ќе се направат и како ќе се распределат е прашање така на програмски менеджмент. Ме разбирате? Има еден куп работи кои треба убаво да се среда за да може да изгледа нештото. Прашувате така за сценската реквизита, за сценографија, за костими. Тука не штедиме, ме разбирате? Но нориме во рамките на буџетот, се разбира. Так. Не штедиме за да изгледа она како што треба да изгледа. И тука се повеќе фактори во прашање, ме разбирате? Кој е прашање репертуар, кога е нова представа. И сета таа констелација во овој момент се додека не дојдеме до новата зграда. Така, ние реално се снаоѓаме. Викате дека е ладно. Ладно е, знаеме, ние таа зграда е од 52 година. Тука нема дилема. Не дека се штеди на грејењето, но тоа, ама јас нема, од сите страни дува, мислам, тоа е факт. Тоа се факти. И сега, да. Така, познавајќи ја таа проблематика веќе со години, ќе се прави ново. Разбирате? И сега, значи, тоа не можеме ние да го решиме со волшебно стапче. И јас би сакал искрено, одма, туф, да биде све како што треба, али како викаат, шта зна желја, шта е немогуќе. Така да, таа една фина максима која прочитав на некој графит, така сериозно ме инспирира. Да. И се доведува тука во прашањето, па зарем сите ние треба да живееме во моментов на далинско? Дали сите ние треба да бидеме разгалените дечиња кои цело време кукаат, преска во некој приватен разговор, го спомнавме и Фейсбукот, социјалните мрежи. Па се извинувам, колку еден човек може да го изрази своето незадоволство? Колку сакаш? Колку луѓе во социјалните мрежи, да речеме, го изразуваат своето задоволство? Која храбро се собира на социјална мрежа да се напише, а кажи го тоа во лице, нели? Е, тоа ми беше муаветот, ми разбирате. Значи, убаво е да се седи комфорно, топло под ќебенце, да си го имам тоа апаратчето во раце, да пишувам што ќе ми текне и што сака. Среќен си имаш милион пријатели. Да. Ама кога ќе дојдеш очи во очи, тога срцето малу затреперува и не го пишуваш сето тоа, ми разбираш. Затоа мислам дека таа начинот на дехуманизирање, единствено го гледам во квалитетна комуникација. Во моментов театарот со сите свои негови средства што ги поседува е еден мал сегмент кој може тука да речеме да помогне во развој на човештвото. Затоа што човекот не е механизам. Значи, човекот не е само когнитивно битие. Човекот е пред се чувствително битие. Кога едно малечко така, бебенце се раѓа, тоа не знае да размисли. Затоа што системот не му, али дали знае да чувствува? И тоа како? Е, ние, така, пошто сме така големите волшебници и креатори на животот на нашите деца, сметаме дека детето треба да го претвориме пак во маскарадата што ние ја правиме во текот на животот, заради тоа што цело време се зацкриваме заради одредени проблематики, затоа што немаме храброст, отворено да зборуваме. Не разбирате? Храброста за отворено зборување не подразбира обвинување. Тоа подразбира отворено разговарање за одредена проблематика. Тоа го научив кога работе во Холандија и во Шведска. Ги отвараат работите и никој нема тука што лично да реагира. Кај на се реагира премногу лично, не разбирате? И кога почнуваш да реагираш лично, некако си засегнат од сето тоа. Уствари тоа се проекции. Тоа се лични проекции кон нешто што не можам да го остварам. И затоа се враќам пак на максимата шта зна желја, шта е немогуче. Е, сега, кога знаеш во каква констелација живееш обществено и кој ти е контекстот, и кога знаеш дека се бори за нешто добро, не само за себе, значи, тој феномен на егоизам кој многу често се развива, го немаш далинското да промениш, така,
поиќе мама, тато, нема струја плаќање, така платата не се ја троши само за твои лични потреби, туку почнуваш да размислува за фамилија, почнуваш да размислува за обштеството, но коректно. Затоа што се случува, така јас ќе мислам широко, ама ќе мислам широко за тука. Не. Се мисли широко за секого. Тука е едно прашање која се вика благородност и основна благодарност. Значи, доколку ние не сме благодарни кон она институција, кон вработувањето на актерите, на идејата дека треба да се направи театар, дека има натре, дека се дава опрема и така натаму, дека сето тоа оди постапно, и дека одеднуш ние сакаме нештото да ни се реши затоа што ние сме сериозно мали деца и ќе плачиме ако не ни онака како што сакаме ние, не ни го дадете сладолетчето веднаш во рачињата. Значи дека тука треба да се промовира еден вид на сериозна борба за развој на општеството, секој во својот сегмент. Јас промувам ето од аспект на мојот сегмент, ме разбираш и на моите колеги. Така да, знам како е да се работи во ладно и ми е убаво, затоа што и јас би сакал да ми е исто топло. Јас би сакал да ги имам сите оние... Вие уште повеќе и пробите ги чувствувате. Да, но кога си во тим, кога си во колектив и кога се договараш и кога ќе ја пуштиш раката, и тоа го правиш, и тука нема дилема и затоа се оди напред. Така. Да. Тука правиме една мала пауза, значи време за нашите пријатели и нашите реклами. Вие почитувани, останете со нас, зборуваме за театарот и зборуваме за Центарот за култура. Останете со нас, ова импромто почитувани. Ова е импромто почитувани за оние кои што може би малку подоцна се вклучија во емисијата. Денешен гостин е директорот на Центарот за култура Григор Палличев, Горан Стојановски. Зборуваме за... Ете, почнавме некако со театарот. Не знам зошто кога ви гостува Горан во студио. Секогаш некако со театарот почнувам. Театарот или штиците кои што живот значат, или вие актерите, тоа знаете да го кажете. А ние би рекли, исклучете ги вашите мобилни телефони, започнува представа. Значи, основната култура мора да имаме барем тука. А, би се надоврзала на оно што премалку го кажавме со децата некако, не знам. Дали во Охрид има талентирани дечиња кои што можат да ве наследат на некој начин? Затоа што треба сега да ги навлечиме кон оваа професија, веќе кажавме дека основата ја добиваме токму во театарот. Видете, кога се во прашање деца, прво треба да разграничиме до која возраст третираме дете. Разбирате. Силен талент на пејач можете да го видите. Пее. Нити некој го научил, нити некој едноставно пее. Јас само финишот. Десетина години, 7-8, кога пее, оно пее. Точка. Значи, прашањето е сега, кога одбираш талентиран за актерска игра. Тоа не можеш да го видиш така. Значи, мора малку процес да помине. Луѓе кои се занимаваат со таа работа, како мене, веќе 30 години, тоа е професионална деформација, можам само да видам дека детето има подлога. Но, јас можам да видам дека има подлога, ама неговото умче си бара нешто друго. Разбирате? Има многу талентирани луѓе кои работат други професии. Нели? Желбата. Да. Но кога ќе се става децата во процес, како што се младински студија и така натаму, тие не се тенденциозно, не се формираат само заради тоа да се одбираат таленти. Туку пред се ние ги учиме на основни комуникацијски вештини, доверба, само доверба, моќ, изгубена моќ за чувствување, точно така, развивање на емпатија. Знаете, сето тоа е сериозно важна човекова вредност за оваа работа. Што за секоја работа, да се разбереме, овде малку повеќе истакната. Театарот во основа и работата е распнување на емоции. Ние работиме, да речеме, процес во една представа и во тие два месеци емоциите се распнати пута 10 отколку во реалниот живот. И затоа, така како ја речете, уметниците се луди, вакви се, такви се, нема врска, само малку им се пораспнати емоциите. И повеќе време им треба, да речеме, да зацелат. Тоа е кога се во прашање по-големите, но детето да го откриеш како талент,
секој пат мора да биде волјено расположение. Значи, детето мора да каже, да, јас сакам. Ама не може да каже, дете секој пат ќе каже, сакам да сум доктор, космонаут, не знам ова, не знам ова. Да, и сето тоа може да профункционира како некоја театарска работилница. Ајде, игротека можда, каде што ќе може низ комуникација со дечињата од своја возраст да го направи на поинаков начин од колку она што се случува, да речеме, во неговото матично училиште, затоа што училиштето си е дел од системот за образование како што си е зацртан, но овде се случува малку нешто друго, овде е вметната игра. Разбирате, затоа се вика нашата професија актерска игра. Детето знае да игра. Детето никој пат нема да ги скрие своите емоции. Никогаш. Од нас ќе научи како се фолира. Разбирате? И сега ќе го донесеш во одредена област, нема фолирање, со сето срце, толку е пол со енергија и си гаш. А што е талент? Можноста да ги канализирам своите емоции во одредено место, во одредени околности. И да се изгубам себе си, поточно да го изгубам своето замислено его, дека јас сум некој и нешто. Не, детето не се занимава со тоа кој сум јас кога игра и не се занимава дали некој го гледа. Разбирате? И затоа е прашање, кога е вистината на определувањето на талентот, многу тешко да се каже дали е или не, но кога ќе наполни веќе 18 години, каже што веќе има можност, тоа се веќе зрели луѓе на некој начин. И тие веќе сами почнува да определуваат. Ме разбирате, тогаш е сериозно когнитивно битие се создава. Не е само на игра. Играта полека се губи, ова почнува повеќе да работи. Разбирате, е сега, ова треба да го спроведе она што било некогаш. Кој дете бев, кој дете мислев, така. Сега ништо не остана од мене, вели во Библијата. И тие работи се секој пат, знаете, тешко, многу тешко да се стават навага, кога е попрашен дали детето е талентирано или не е талентирано во оваа работа. Не разбирате? Дека нешто се насетува и дека може да. Ова е волјев процес. Ова не е, значи, ова го бив. Дете со волја многу побрзо ќе навлезе во актерството и во играта од колку она со талент споредо. Доколку има волјата... А, волјевото расположение, упорно, смислам, во нешто која смисла, Тања? Да сака. Искрено да го се. Да сака. Да. Разбирате, да сака тоа да го направи, затоа мора да му биде и когнитивниот систем малку поразвиен. Така да талентите се откриваат негде меѓу 17, 18, 19 години. Тука негде сериозно може, затоа што може да разговара со вистински човек. Е, сега, има екстремни таленти кои, нели, терат и така натаму, деца по филмови и ова, но тоа се вики, тоа е надпросек. Не разбирате, тоа се, како да речем, зрели души во мали деца и така натаму, веќе како и да се фиксира. А иначе, грижата е сериозно неопходна. Ние напати формираме студија за деца и млади. Веќе се изгради и неколку простори минатата или предминатата година, се кем точно во горниот дел од галеријата, каде што ги прибира, каде што може да биде, да се запазат услови, барем за нив. Така да, програмски исполнуваме се оно што е потребно за развој пред се на нашата популација, дали се деца, дали се возрастни, така натаму и така натаму, со сериозна надеж, гледам во блиска иднина, дека сето тоа може да биде многу, многу, многу подобро. И сега, Горан Стојановски како актер, како режисер, како дури продуцент, уредник на некои други телевизиски проекти имало, во случајов и како директор на Центар за култура. Да. Во што најмногу се пронаоѓаш? Тешко ли е да се искомбинираат сите работи, затоа што знам дека како се комбинираат? Значи, не може да се насочиш само на едно. Па, Дарио Фоно Беловец, кој цел живот е некаков борец за правда, користејќи го инструментот пишување, актерство, менеджер и така натаму. Премногу е комфорно, барем денеска, да речи, јас сум само актер, јас сум само ова, јас сум само ова, јас сум само она. Во одредени периоди во животот е потребно, нели, да бидете и менеджер, да бидете и актер, да бидете драматург, да бидете и режисер, како би можело сето тоа да се
спакува во еден квалитетен пакет за да може да стане видливо. Прашање пред се ентузијазам. Значи, јас завршив актерска игра, а бренемев од менеджмент, но затоа почнав да работам во Холандија, во доста други европски земји, да го научам се тоа како оди. Прашање на едукација и прашање пак на добра волја. Значи, колку на вистина го сакате оно што сакате да го направите, не само за себе. Значи, ако сакав само за себе, ќе си бе фактер, ќе си ја терав својата популярност и тоа ќе тераше, но многу ми е важно зашто сето тоа постои за луѓето. Ако не се прави тоа за луѓето и со луѓе за луѓе, сето друго нема смисла. Тогаш ќе биде некој, како да го наречам, некој чуден его таблоид, кој ќе се рани сам себе си и гледајте ме, чудете се колку сум јас убав, колку сум личен, леле, колку сум талентиран, ме виде таму, не ме виде таму, не, мене тоа ми е банално. Мене не ми е банално да се грижи за луѓето и да дава се од себе колку што можеш за луѓето. Нормално правам муавет во оваа област, јас што го правам. Така да сите тие компоненти мене некако ми се споени, знаете, не можете да кажете дека човек и како човек да му извадите еден бубрек, тој ќе функционира, ама некако што му е даено од Бога. Така да сите тие органи и сите тие функции што ги има еден организам, независно еден од друг, така работат, но така имаш менеджер, главата е менеджер, така рацете се работниците, да, и така натаму. Значи, сето тоа мислам дека е многу тешко да се направи некаква дистинкција. Барем во мојот случај. И затоа мислам дека едно со друго е тесно поврзано, затоа што ти ако сакаш нешто да направиш, да речеме, да поидеш на пазар да купиш 5 патлиџани, 10 краставици и други работи, ти треба да го смислиш. Ти не можеш да поидеш и да речеш е, така појдов, не, ќе го уклучиш менаџерот, ќе треба ова, треба ова, треба струја платам, треба ова да платам. Сите ние сме менаџери, сите сме ние перформери, сите сме ние, како да кажам, работници. Така да, единствено само што треба повеќе да научиме за тоа, за да биде по-квалитетно и да може да има по-добра реализација. Така е. Да. Но, за жал, во моментов така единствена сала која што имаме, каде да, што се одржува во Охридниот Центарот за култура, токму поради тоа треба да се искомбинираат, нели, сите работи, тука е вашата менеджерска способност, да се искомбинира, да се внимава да не се промаши некој значаен настан, каде што ќе мора да има нешто во Центарот за култура. Тука се и филмовите, кои што, пете, се навикнавме да ги гледаме. Сега веќе и на нова техника, знам дека и така, и хаде ги имаме можност да ги следиме. Е, сега што е со филмската продукција, од каде се добиваат, дали се движат низ сите центри за култура низ Македонија истите филмови, на кој принцип работи, ги знаеме колку време напред филмовите, едно, кој ги бира? Да, едно милион прашање. Сериозно прашање кое е прашање кај нас, посебно на балканските простори. Во Америка нема да видите филм кој е излезен премиерно на интернет. Дефинитивно. Тука заврши приказна. Не споминал сега. Не разбирате. Така, така да, ако сакате да донесете блокбастери во HD технологија, кои се нови, оскаровци, наградени, луѓето ги гледаат дека кај нас на интернет, ме разбирате. И тој се социјален чин на одење во кино, малку се е запуштен, напуштен, како да кажам. Ние правевме неколку обиди, имајќи предвид така кога бројавме колку луѓе гледаат со неколку партнери, така, носиме филмови во рокот 3-4 дена континуирано. Но за да може тоа да функционира на како што навистина треба, а тоа е предвидено во новата зграда со театарот, е сала, не држете ме за збор, мислам, меѓу 120-150 седишта, каде што е со највисока технологија и каде што навистина, кога ќе појдеш таму, ќе можеш да видиш нешто барем што е сериозно вредно. И во моментов сме во преговори со различни продукциски куќи кои се занимаваат со промовирање на филмот, да најдеме филмови кои ќе може да се прикажуваат, а веќе да не се гледани, ми разбирате. А тоа е веќе проблем. И сега ќе го донесете филмот, луѓето го гледале дома. Така, го гледале, ајде што го гледале дома, ама го гледале така и во покомотно место. Кога киното и театарот ќе станат покомотни отколку дома,
ќе се навратам. Тогаш можеме да зборуваме за сериозен стандард. Така. Ги споменавте, значи, покрај ете, филмовите и филмската продукција, Балканскиот фестивал. Не можеме да не го споменеме, затоа што веќе во јули месец, почеток на јули го имаме. Да. Исто така финансиран, како што ќе кажавме, од Министерството за култура. Некако деновите се намалија од 5, чинам дека ги имавме порано или 6, колку беа, се веќе на 4 се така. Уште еднаш да објасниме, зошто се намалија, да не испадне, ето, немаат пари, па сега не знам... Не, тоа е опрашање. Значи, можете да го развлечите нештото. Така, а да немаме квалитет. Да нема ништо и да дојдат и да си изиграат и си одат дома. Значи, мачите 50 души во една вечер на еден настан. А ако има 2 или 3, значи 150. Фестивалот во принцип, од неговата основа и зошто фестивалот постои, е луѓето да се дружат. Затоа се вика фестивал. Да седнат, да се напијат, некоја скара, да се здружат, да се видат. Значи, во основа кратењето беше да можат луѓето што се таму да се видат. Не разбирате, да не стане то, како што обично бива, ревија. Дојде, никој со никого не се виде. Така беа, о, пример, од две фолклорни друштва, едно од Црна Гора, друго, не знам, од Турција не се виде. Чуму? Не разбирате? Јас, да речеме, ќе се вратам малку наназад кога беа фестивалите. Порано, луѓето иде од почеток до крај на фестивалот. Нели? Програмата си е програма, но дружењето зад програмата ги изближуваше луѓето. Тоа си поента, тоа е поентата на фестивалите. Не е поентата на фестивалите само да го биде. Видовме, видовме, појдовме, видовме, фестивалот не е една вечер. Фестивалот е 24 сати дневно, пута 4, многу сати. Луѓето треба да се дружат. Тоа е основната функција на фестивалот, од една страна. Од друга страна, исто така може да се направи така и намалување на одредени трошоци. Зошто па да не? Разбирате, кога ќе ги намалиш трошоците, добиваш на квалитет и на репрограмирање. Репрограмирање, тоа подразбира, мислам дека знаете, дека во Охрид, нигде, никаде, веќе не знам колку фестивали фолклорни има. И тоа во исти период. Нели? Разбирате? Е, тога што треба да направи Балканскиот фестивал? Ево, така јас еден организирав, така ме чека оваа година. Дали треба да се прави стандардизирање и носење само на професионални екипи, како што се танец, коло и така натаму, и така натаму? И тоа да биде Балкански? Или па имаме, ќе му даваме шанса секому да се промовира? Но кога веќе имаме 10 фестивали во Охрид, нели, не е ништо спорно. Ние се проширивме на Балкански фестивал, имавме ансамбл од Австралија. Нели? Имавме од не знам каде веќе. Ако е балкански. Так. Нека биде балкански. Ако е интернационален, нека биде интернационален. Јас ќе се држам до тоа. Тоа е балкански фестивал. И се она што е најквалитетно од Балканот треба да дојде да се види. Толку. Ме разбирате, постојат и други фолклорни ансамбли, така аматерски ваму таму. Нормално, и тие си имат своје право да си настапат негде настрана. Но Балканскиот фестивал, мислам дека треба, веќе и сериозно време му е да се стандардизира. Сета таа стандардизација прво е во намалување и во трошоци, добивање на квалитет, ама она што ќе биде таму, да биде онака како што треба. Така, кај вас најмногу може да се види расположението во моментов на граѓаните? Значи, некако прст показател ми е. Еве, се сеќавам многу убаво на изложби до пред само неколку години, не само кај вас, него општо и во Кукета на Робот се било каде. Одеа многу луѓе. Да. Сега веќе многу се намалие. Да. Ете и филмовите исто тоа го покажуваат. Театарските представи сега за сега се уште добро се држите некако како одве да чекаат Охридјани да има нешто ново. Да. Што мислите? На што се должи ова? А веќе рековме дека основата е нели културата. Пред 4 години бев на во Берлин и слушнав дека ќе има изложба на Фрида Кало. Отидов да ја гледам таа изложба. Ама имаше колона од 300 до 400 метри. И застанавме и чекаме ред. Да си купиме карта. Так. Некој човек излезе и рече, се извинувам, мене ми испадна нешто, имам, рече, две карти. Може ли, рече, овие карти да ги... Некој да не сака да ги купи за да оди на Фрида Кало? Никој не рече, јас сакам.
човекот си замина, мораше да си оди на каса, да си ги врати картите. Што уствари се случи? Чекањето на ред да ја видиш Фрида Кало или одредено нешто е традиција. Ме разбирате, самото чекање е традиција. Одењето внатре, купувањето карта е традиција. Кај нас, кога ќе се направи изложба, е двај се молиме да дојдиме да ја видиме таа изложба. Ме разбирате? Да. Прашањето е, зошто е така? Така, зошто нашите ликовни уметници, вајари и сите оние што се занимаваат со тие уметности, така не се испочитувани? Што треба тука да се направи? Дали само дека треба да се земат неговите дела, 30, 40, 50, небитно, да се постават? И зошто не доаѓаат луѓе? Тоа е прашањето. Разбирате? Сега ќе ви кажам зошто е сето тоа така. Кај нас немаме уште едукација за култура и уметност. Вистинска. Ме разбирате? Што најчесто гледаме на телевизија? Имено. Ме разбирате? Тоа е тоа што се промовира. Кој тој е Ван Гог? Кој е тој? А камо ли некој наш уметник кој со сето срце прави една слика, еден космос? Ме разбирате? Ние не сакаме да поидеме да го видиме, не сакаме да го испочитуваме тоа. Доколку се поиди, само се поминува. Јас не знам да некој застанал пред некој дело и да помисли што сакал авторот на наслик. Точно. Значи, ако сакам јас некого да испочитувам и ако сакам да си ја вреднувам својата култура, ќе појдам. И ќе се сетам на еден филм, кај што играше Джулија Робертс и некои ученички имаш и таа им предаваше ликовно. И као, дојдите да ви покажем една слика. Сликата светски призната, позната и така натаму и така натаму, не ми се допаѓа. Не те прашав, рече, дали ти се допаѓа или не ти се допаѓа. И доста, рече, живееме во тој дуализам. Туку те молам, take it in consideration, имај предвид дека тука некој се потрудил, некој се помачил. Она, јас ја викам, наша проклетија е. Ние често судиме и често осудуваме. Ми се допаѓа, не ми се допаѓа. Тоа е премногу инфантилно, ме разбирате? Ние не знаеме да видиме, да ги земиме работите во предвид. Не е црно-бело. Има поголем спектар. Јас тука го гледам проблемот, значи на непосетување, на неодење и така натаму. Ние можеме да собереме 50 души и да пуштиме така по медиуме. Многу беше море, да не се лажеме. Нема што да се лажеме, туку треба да работиме на проблемот и тој проблем да се реши. Точка. Да. Тоа е тоа. Значи, можеби преку медиумите треба најдобро да се делува, да се осигурно да. Така? Осигурно да, така тие има нај директен пристап до граѓаните. Така? Зошто да речеме се не се организираат изложби и зошто така еден млад човек, едно дете да види изложба и да му се објасни зошто е сето тоа важно, како сето тоа произлегува? Така, извините, ама јас сериозно се восхитувам кога некој човек ќе го фати моливот и кога ќе направи дали портрет или било што, можам да се утепам јас да го направам, тоа не можам. Ме разбирате? Тоа е за почит. За сериозна почит. Е, сега, благодарност, почит кон сите нешта кога ќе стекнеме како нација, како луѓе. Значи, затоа викам, вистинските човекови вредности се необходни. И затоа ние го користиме театарот како одреден сегмент сето тоа да може да се стави некако под дионија. Човек да почитува. Но, гран парада. Чао. Така, тоа е за жал така, нели? Нас така функционира. Затоа не попустовелиме секој дека го работи на што знае да го работи. Значи, не може секој да биде актер, не може секој да биде уметник, некој има две ливираци како мене за уметност. Значи, не, знаете, тоа, значи, сепак, тоа е еден вид битка. Да. Еден вид борба. Да. Јас не осудувам некој, така. Поголем дел луѓе си гледа турски серии, шпански серии. Не видно, тоа е нивно, тоа е нивни избор. Но кога е во прашање зошто е така, тогаш да ќе ви кажам. Так, дека е така. И дека на некој начин сето тоа треба да се корегира. Али не може да се корегира насила. Тогаш е прашање, значи, ти да го одоброволиш, да го образуваш младиот човек, дека не е све оно што го гледа од до на ТВ или на интернет. Ели? Така, имате на Охридско лето. Par excellence, Сандовал. Ме разбирате? Паралелно имаш турбофолк.
Нема потреба да оди паралелно. Тој што сака трубафолк, нека биде друг ден, не е проблем, нека си го тера, така, ама ова... Нека се... Нема да го пречуваш. Да, не, видите, на крајот на краиштата, границата не е толку лесна. Колку што изгледа дека е тешка. Не разбирате? Сепак е прашање и на себе воспитување, на себе образование, на себе сензибилизирање и така натаму, и така натаму. Некој ако не сака, не сака, ако не може, не може, и така натаму, и така натаму. Еволуција е во прашање. Разбирате, сега ние сме така на прагот, ако е еволуција во од овде до Дзидон, ние сме овде, влегуваме внатре. Се други во обштества, така како што се француското, германското и така натаму, веќе друга традиција има. Тие така, малку се понапред во тој однос. Тоа не е ништо страшно, ние сме сега тие што треба само тоа да го истуркаат. Не можеме да не прашам за староградските средби, за ансамблот Бисери, тие се под Центар за култура. Така, староградските средби се содржуваат... Староградските средби, да, се содржуваат регуларно во Центарот за култура и се почитува таа традиција. И секоја година учествуваат така, луѓе кои им е сето тоа драго да го прават, така, нели, и си уживаат во сето тоа. Ансамблот Бисери има еден проблем. Ансамблот Бисери, не знам заради што, јас начекав ситуација дека тој е и не е тука поделен помеѓу одредени други фолклорни ансамбли и така натаму, и сега работата е како да се то како сето тоа да се спаси. Извинете, ама јас во животов не сум работел фолклор. Да. Јас само наследив некој дека го разграбал, дека го подпарчосал, а тука некој сериозно вложил труд. Така да единствено јас во моментов гледам да се формира нов ансамбл од дечи. Така, па да се постава темели, да се почне повторно. Па да. Мислам дека тоа би било најкоректно и најфер. Јас познам многу членови од ансамбл Бисери од порано. Ама... Како да ви кажам, нели? Така, на почеток сме се уште на 2017 година, месец февруари. Подготвени сте, според ова што го слушнав, за да се истурка 2017 година со конкретни планови? Како не, како не. Ево, веќе очекуваме, како што кажав, крајот на март, премиера на Аналфабет од Бранислав Нушич. Тоа е една многу интересна комедија која зборува за одредена неписменост. И како таа неписменост, дури до абсурд, може да ефектуира во одредени системски констелации. Така, и потоа ние сме добро си соработуваме, да не сум одлично соработуваме, така и не проложи се, надевам, ова наша соработка и во иднина, така да навремено гледачите ќе бидат информирани за се што се случува во Центарот за култура. Мене ми останува наистина да ви се заблагодарам што денес гостувавте во регионалната одва телевизија. Фала и вас. Се најдобро. Кој прикажавме, секогаш драг гостин, секогаш имаме уште многу да зборуваме, но ќе оставиме нешто за некоја следна прилика. Ти благодарам наистина. Ала. Почитувани, тоа беше емисијата Импромту. Денеска зборувавме за културата. Јас верувам дека ве натеравме барем да размислувате нова тема. Благодарам наистина што ве следевте и ви поканувам понатака да станете на Одва телевизија. Мојте пријатна вечер.